Планскиот опфат на новиот генерален урбанистички план е драстично зголемен, што значи сето она што значи урбано и урбано-рурална населба ќе биде составен дел на градежниот реон на градот, истакна градоначалникот Максим Димитриевски на вчерашната седница одговарајќи на советничко прашање. Во моментов е распишана постапка за избор на изготвител на сообраќајната студија, кажа Димитриевски. Постапка за изработка на ГУП е во тек. Планската програма ја работеше нашето јавно претпријатие. Финансирање на генералниот урбанистички план е на товар на општина Куманово најголем дел и еден скромен дел Министерство за транспорт и врски. Целиот процес беше блокиран во рамки на Министерство. Најголем проблем беше да се добијат ажурирани геодетски подлоги од страна, иако имаше одлука на претходна влада да тоа го изготви Агенцијата за катастар, пример и недвижности, тие не го направија тоа, бараа финансиска надокнада, ние влеговме во таа постапка, си плативме од буџет, ги изготвивме. Во моментов е распишана постапка за избор на изготвител на сообраќајна студија. Откако ќе биде завршена сообраќајната студија, значи истата ќе биде предадена во Агенција за просторно и урбанистичко планирање, која што треба да го изготви нацрт генералниот урбанистички план. Она што е битно и за вас и за граѓаните е дека планскиот опфат на нашиот нов генерален урбанистички план е драстично зголемен, што значи имаме план градот да се шири север, југ, исток, запад. Сето она што значи урбано и урбано-рурална населба ќе биде составен дел на градежниот реон на градот. Како градот ќе изгледа, откако ќе биде завршена сообраќајната студија, верувам дека нема да пропадне тендерот, бидејќи последниот пат кога ја распишавме, изготвувачот кој што ја доби се откажа со аргументација дека не е во можност да ја изработи, а се работеше за сериозна образовна институција во државата. Откако ќе биде изготвена, имам намера да ги повикам сите наши сограѓани кои што се од Фелата, да направам неколку отворени средби од аспект на согледување на сите предлози и размислувања како тоа би требало Куманово да биде вклопено во тој генерален урбанистички план во иднина, како да изгледа.